Добро вечер. Ден пред Собраниската координација за седницата за избор на председател на Собранието и пред посетата на еврокомесарот Јоханес Хан, партиската реторика се заострува. Македонија пред поделба, реална опасност или политички спин. Дали ставовите на Груевски се повик за судир народ против народ? Дали Македонија е реално непланирано во омрачно дете на меѓународната заедница? Има ли излез од кризата или ни предстојат допрва само нови заплети? Вечерва во топ тема на ваша страна. Донесуваме анализа на последните пораки на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Про и контра ставови на безбедностни стручњаци, дали и какви безбедностни предизвици се испречуваат пред земјава, како и поглед на македонската криза од перспективата на Берлин. Останете со нас, почнуваме веднаш. Партиите утре на координација за продолжение на конститутивната седница на која би се избрал нов парламентарен спикер. Во меѓувреме председателот Ѓорѓе Иванов од Унгарија ги повтори ставовите. Со тоа ќе се отстрани правната пречка, но политичката, отфрлањето на така наречената тиранска платформа, останува. Ова се само дел од дилемите кои повторно го отвараат прашањето дали наместо расплет во политичката криза допрва може да очекуваме нови заплети, особено со сето тоа е испомешано и со заострување на политичката реторика. Мои гости за сите дилеми во најавата вечерва се Дане Талески, политички аналитичар и универзитетски професор. Добро вечер и добре дојдовте. Професорот исто така и политички аналитичар Владимир Божиновски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро дојдов. И политичкиот аналитичар Башким Бакио. Добро вечер и добре дојдовте и за вас. Но како вовед во вечерашнава дебата, кратка анализа на колегата Александар Манасиев на последните пораки што ги слушнавме од лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски за погледите на оваа партија, за начините за излез од кризата. Ке и афроин, јерзит ете цилат јан не доби тегите. Неполни пет години по единствениот говор на албански јазик на тогашниот премиер Груевски, денеска од позиција на лидер на ВМРО-ДПМНЕ, тврди дека токму албанскиот јазик е закана за обстанок на земјата. Државата е нападната. ВМРО има само 51 пратеник, нема 61 или 63, како што посекувавме. И не можеме да го одбраниме сами во парламентот. Потребно е народот да си ја одбрани својата држава. Со овие зборови, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски се обрати до граѓаните во вчерашното интервју за канал 5 телевизија. Според него, народот ја пишува историјата. Има една еврејска поговорка, вели да ти даде Господ да живееш во историско време. Но за жал, ова историско време е време во кое што некој сака да ја разнебиди нашата држава. Груевски смета дека платформата која подржал Заев е погубна за земјава. Таа бинационалност започнува со двојазичноста на цела територија и води кон федерализација на државата, што е цел на одредени надворешни центри многу одамна. На Заев му понуди две решенија за кризата. Нови парламентарни избори заедно со локалните или подршка за формирање на така наречена малцинска влада. Малцинска влада значи сите пратеници на мнозинството на ВМРО-ДПМНЕ да ја подржат владата на поразениот. Значи ВМРО да отиде во опозиција и да му ги даде на располагање пратениците 51 и 49, што тој ги има 100 вкупно пратеници, за да ја спроведува неговата програма. За аналитичарот Сашо Ордановски, понудите на Груевски се последната сламка за која се фаќа поради заканите од кривичен прогон. Он знае дека повеќе ни начело на партијата не може да стои, таму се веќе јасни некакви фракционерски борби и мислам дека треба да се земат сите негови изјави токму во тој контекст. Тој се позиционира да некако преживее политички или да добие таква позиција која што ќе му возможи да се пази веќе лично за себе за она што ќе следува во Македонија, а човекот е исправен пред големи, како да ги кажемо, ќе биде предмет на тешки кривични гонења. Груевски најави политички документ за излез од кризата. Што очекувате конкретно од тој
документ? Груевски е човек кој што размислува како иден лидер на опозиција, кој мислам дека ни тоа нема да биде, и убаво е опозицијата да произведува разни документи. Тие документи ќе се расправаат во јавноста како и сите други документи што се расправаат, но мислам дека тоа нема да има некакво фактичко влијание врз она што ќе се остварува понатаму во структурите на самата држава. Има јасно изразено мнозинство кое ќе формира влада. Треба да се види што ќе биде тој документ, ќе биде јавна дебата за тој документ. Веројатно во парламент тоа има механизми како тоа да си го предлагаат, да го дискутираат и така натаму. Спротивно мислење има аналитичарот Александар Даштевски. Смета дека државата е посериозна закана и токму затоа Груевски ги нуди овие решенија. Навистина е опасна состојбата, некои работи од платформата да се прифатат генерално за Република Македонија, како и за понатамошната унитарност, сувереност и да не се редефинира државата, бидејќи и неколку пати имавме такви ситуации и не поминавме добро ниту како држава. Доколку овој пат се дозволи, со оглед на точките во платформата кои се исклучително провокативни, би можело да дојде до тоа да веќе нема враќање од тие позиции. Ние знаевме дека све што дадовме до сега, све испадна дека нема враќање назад. Според него, протестите против платформата се надпартиски и очекува нивна масовност. Тоа не се работи веќе за политички партии, овде се работи за интереси на државата и затоа во такви бројки излегуваат луѓето по улиците низ многу градови на државата, посебно таму каде што се осеќаат загрозени. Даштевски вели дека понудата на Груевски за поддршка на малцинска влада предводена од СДСМ е во насока на спроведување на клучните реформи во земјава. Ова што се предлага со тие 51 пратеници се предлага затоа што би добиле 100 пратеници, бидејќи нели главните работи кои ни ги препорача Европа, бидејќи таа беше посредник, нели комесарот Јоханес Хан, мислам дека нема подобар начин да ги спроведете, освен ако имате 100, 120 пратеника. Груевски го заврши интервјуто со повик до народот дека Македонија не треба да се гледа како непланирано дете. Многу политичари во светот Македонија гледаат како е некое непланирано вомбрашно дете. Не се планирало да биде, ама некој сплет на околности се случил и дошло до една држава на Балканот која што некои стратези не ја планирале. Работа на народот е сега тоа да го спречи и да им каже уште еднаш на сите тие дека овде живеат свесни луѓе, национално свесни луѓе, спремни да одбранат својата држава. Тоа беше прилогот на колегата Александар Манасиев, последните пораки од ВМРО ДПМН. Државата е нападната, талески. Вели Груевски, ВМРО-ДПМНЕ не може сам во собранието и народот е само тој што може да ја спаси. Кога на вашите студенти би требало да им објасните тежината на овие зборови, државата е нападната, аргументите би биле кои? Нема аргументи, мислам, тоа е како да ви кажам, не е вистина дека државата е нападната. Сакав да ви забележам, претходно имаше друга една слика на Македонија, распарчена. Мислам дека и вие, медиумите, имате клучна улога. Не, вратете ја. Мислам, тоа е само слика... илустрација. Не, илустрација, многу страшна илустрација. Значи, се шири сега некоја лага, ноторна лага, дека Македонија е нападната и под некоја закана. Значи, тоа е невидена пропаганда на поттикнување на страф, на создавање на нестабилност и една клима на известност, матно. Знаете, многу изгледа некредибилно Груевски. Пред неколку недели беше тој премиер, беше пред година дена премиер на Македонија, беше лидер на, уште е лидер на ВМРО-ДПМН. Изборуваше дека Македонија е лидер во многу области, во регионот, економски успеси. Како сега тоа одендеш, кога е веројатно дека ќе биде лидер на опозиција, дека оди во опозиција, Македонија е вомбрачно дете. Како се смени така драстично 180 степени? Кој е тој што е заканува, што е закана за Македонија? Албанските политички партии, ДУИ, со кои што се уште ВМРО-ДПМН е заедно со ДУИ се дел од владата. Значи, таква и едни предимензионирани, панични ставови, кои имаат само за цел, оваа слика би ве замолил само како илустрација за Македонија да остане. Не, стварно, не треба да придонесувате кон создавањето на паника и на страф.
во Република Македонија. Не, затоа сте не само затоа повикав различен состав за да за да дебатирам. Ова е само илустрација која што воопшто и не одговара по не одговара на ништо, само го зајакнува нереалниот страф и ја храни лошата пропаганда која што создава тензии во Република Македонија. Значи се многу е проста работата. Сме на исчекор да дојде до промена на власта после период од 10 години, една владеачка конфигурација, едно владеачко мнозинство во парламентот бива заменето со друго. Нике пропадне Македонија, нике исчезни, нике се распарчи. Ни ВМРО ДПМН ќе пропадне и ќе исчезне како политичка партија, доколку се смени конфигурацијата на владеачкото мнозинство во парламентот. И отприлика за тоа се работи. Божиновски, би имале вие аргументи пред, еве, повторно, истото прашање пред вашите студенти за оваа теза, државата е нападната, народот треба да ја брани, бидејќи во собранието не може да се отпре. И, очигледно дека ситуацијата по изборите, наместо да се смирила пополека, дополнително се влоши, односно кризата е продлабочена. Така да ние сме сега во најдлабоката криза од кога паметам во моментов политичка криза. Така да подлабоко е од претходно? Сериозно подлабоко од претходно. Значи, не само што изборите на 11 декември не решија ништо, туку дополнително ја закомпликува ситуацијата. Ја и затоа уште на денот на избори, според мене, сите политички партии требаше пред се ВМРО ДПМН и СДСМ да се договорат и да направат за одреден период некои нови избори. А ситуацијата е неодржлива. Особено после со одредени работи кои што беа наметнати. Дали гласачите гласаа за гласачите на СДСМ гласаа за платформата? Та излезе после изборите. Тоа е сериозен документ. И ние се уште не знаеме што е прифатено, што не е прифатено. Очигледно све е прифатено. Ето таа платформа твърдат... постоеше и кога преговараше ВМРО ДПМН, да бидеме коректни. 7 јануари е платформата, та, 9 платформа... јануари Груевски го добива мандат. Точно, ја затоа реков дека треба да има избори на 11 декември. Уште пред да се направи таа платформа. Бидејќи некако беа созреани услови да се создаде нешто со што би се оценувале ВМРО ДПМН и СДСМ за да формираат влада. Очигледно дека ВМРО ДПМН не го прифати тоа. Некој ќе направи влада. А очигледно дека СДСМ го прифатил. Затоа што ги добија подписите. Така да, не можете вие да очекувате одредени радикални промени. Ја не велам нити за, нити против платформата, ако земеме, да речеме, чисто од политички аспект. Има платформа на маса, нема проблем. Но народот треба да се изјасни дали го прифаќа тоа или не го прифаќа. Не може мимо народот тоа да помене. Гласачите не гласаа за тоа или може би гласале. Нови избори ќе се види. Нека си се организираат нови избори. На тие нови избори ќе се понуди. Еве, имаме ние платформа. СДСМ сака да прифати. Гласајте за нас. ВМРО ДПМН вика, ние не ја прифаќаме. Платформата или заедничката декларација е своеведен сублимат на изборните програми на партиите на албанците. Па не баш, имаше од друга страна изборен сублимат она за геноцидот од 1912-1956. Модел од партиите на албанците може да го најдете и тоа. Мегутоа, ние сме имале ситуации кога на амнестија на Хашки случај, на исто така донесување на закон за јазик кој што не биле дел од никаква Едно е да имаш ти предизборни ветувања пред гласачите, а друго е после со тоа да го оценуваш поголемиот партнер да го прифати со цел да се направи влада. Значи ВМРО ДПМН на драга волја ги амнестирал хашките случаи, не било тоа дел од платформата на ДУ. Дозволи, таа предизборна платформа, секоја партија има предизборна платформа. Но ова беше уцена. Ние се собираме, правиме еден документ, или ќе го прифатиш документот, или нема да го прифатиш документот. Ако го прифатиш, ќе правиме влада, ако не го прифатиш, нема да правиме влада. Сега само го прифатило тоа, че гледа. Зашто до сега се крие? Ако не е никаков проблем, зашто до сега се крие? Што содржи, што е прифатено, што не е прифатено? Така да се создаде сериозна тензија во обштеството. Оние луѓе што се секој ден надвор не се така излезени.
Ма не можеш да собереш, ама кој може да собере? Ние очигледно сакаме да му веруваме на тој што сакаме да му веруваме. Во ова студио Бујар Османи рече дека речи се идентично на Бујар Османи, Талат Џафери, Иџет Мемечи. Ама чекај, чекај, ако речи си... Ја и ти разговарав музе. Ако е речи си, ама чекај, ако речи си идентично, зашто тогаш не направи Дуј Владасов, ама мора да помаѓа? Ако ќе добијам збор, ќе ти одговорам. Зашто не направија тогаш Дуисова може да го направи? Затоа што тогаш со Никола Грујевски моментално нема никаков коалиционен потенцијал. Значи, дозволи се. Еве и Дима нови избори. Нема коалиционен потенцијал. Ќе го оставиме тоа. Полека малку. Значи нема, а имаше 8 години предходно. Имаше. Имаше. А сега нема. Затоа што бројките резултатот беше поинаков. А, значи тогаш ВМРО-ДПМНЕ беше таа која што требаше да даде, а сега Дуј е таа која што треба да даде. И сега нема коалиционен потенцијал. Во ситуација кога албанските добро политички партии, не сакам да зборувам во нив, не. Можат да бираат со кого сакаат да прават влада, очигледно не го избраа и не зборувам за сите политички партии конкретно можат за Дуј. Да бираат, може да бираат, а ВМРО да помане не можеше да бира со кој сака значи, да прави. Тебе ти е многу јасно како подизборно се прави, се прават коалициите. Па и тебе ти е јасно да не. Преференцијални кои ти се партнери. Не е точно. Не е точно. Како не е точно? Па со мајскиот договор 2007 година кога добро се кога дојдоа сите сега не е кога таква ситуација. Не важи значи, договорот? Не важи договорот. Е, па не важи очигледно. Може да кажам. Не, да, значи ајде да го слушнеме Башкин, па ќе се вратиме на сито. Да, завршете само, па да го слушнеме Башкин. Така да, значи, тие луѓе што се надвор, стотици илјади луѓе, поголеми протести немало да не. Во историјата немало. Кажи ми едни протести поголеми. Кажи ми поголеми. Колку се откажеш да. Па еве кажи ми, добро, колку сака, имало ли поголеми протести во историјата на Македонија помасовни? Не. Тоа не е за джаб. Тоа не е организиран отпад. Ама е поттикнато од премиер. Тоа не е организирано од партија. Промената е политичката конфигурација кај албанците е дел од одговорот што кажа дека зошто албанските, односно Дуј, не отиде директно со ВМРО. Но, да одговарам на вашето прашање во однос на настапот на премиерот. Мислам дека... Поранешниот. Да, поранешниот премиер. Да. Мислам дека Учајнички е настапот на председателот на ВМРО-ДПМНЕ и е делот стратегијата на ВМРО-ДПМНЕ со цел да се трансформира на терен на меѓуетнички конфликт. Не случајно првото прашање беше поврзано со албанците и албанската држава, поврзано со платформата. Само на таков начин може да се прелива конфликтот на терен, представувајќи ги албанците и албанскиот јазик како албанците како непријатели и албанскиот јазик како закана и уништување на унитариот карактер на државата, што воопшто не кореспондира со реалноста и на неконзистентноста на самиот председател на ВМРО-ДПМНЕ. Бидејќи впрочем ние видовме на промоција на мостот во Сарај, он се обидува да збори на албански јазик, дури он како премиер се обидуваше да се да настапи како космополитен политичар, влегувајќи и во џамија, обраќајќи се и на албански на јавни собири со цел да се представи себе се како вистински лидер, но сега во ваквата ситуација во сосема различен склоп на околностите кога се губи моќта одеднаш албанци да ги представува као непријатели, обидувајќи се со таа порака, односно со тоа интервју, да пренесе само кон делот населениот, односно кон македонците. Се случува во период каде што кај албанците стварно се дискутира, а се и се шеруваат различни информации од регионот, конкретно од српски историчари, кои што нели е очигледно дека МПЦ, Српската православна црква, ја нагира Македонската православна црква. Понатаму, од страна на Бугарија се негира историјата, од страна на Грција се негира името и никогаш ние као албанци, као сограѓани, не сме виделе толков масовен протест да се протестира преку за некој кој што оспорува нешто. Албанците и покрај неправедниот однос на државните институции, односно институциите на Република Македонија визави албанците никогаш не покажале непријателство кон македонскиот народ, оспорувај, признавајќи ја
и нацијата, признавајќи го и името, а истовремено и албанскиот народ. Кога гледаме и мапата, значи, албанците се сериозен фактор во Република Македонија. Значи, се очинуваат дел голем, очигледен голем дел од населението и представуваат фактор и за стабилност и за нестабилност. Но никогаш досега од независноста, значи, не покажало некаков негативен однос кон македонскиот народ. И покрај тоа што неправдата на македонските институции било врз грбот на албанците. Понатаму Република Македонија се ограничува со две држави кои што се доминират исто така од албанците. На ваков начин само се придонесува, само се контрибуира од страна на актуелниот председател на ВМРО ДПМН со цел за да се предизвика овој конфликт кој што е за мене институционален, да се прелева. Меѓутоа, за волја на вистината, не слушнавме никакво ретерирање од страна на албанските челниците во Албанија и во Косово, кои, гледајќи каква е ситуацијата, не упатија никакви пораки на смирување. Напротив, ги имавме оние уште позапалливи изјави на една пратеничка. Тоа се изјави на една пратеничка, не се официален став на институциите на овие спомнати две држави, бидејќи очигледно дека тоа што практично е во рамките на платформата е 20 годишно барање на албанците. Еве сега јас со професори и политиколози, колеги сме тука. Мојот став е дека од основањето на Република Македонија има поднесено погрешен пристап на консолидирање на демокрацијата, создавање на нацијата и консолидација на државата, што практично се земани предвид само титуларната нација, отфрлајќи ги сите етнички заедници, вклучувајќи ги особено албанците, кои што постојано беа разбудени. Ваквиот фер однос на албанците визави и државата и македонската нација, доколку не се промени и доколку се интерпретира само употребата на, односно, официализирање на албанскиот јазик како закана на суверенитетот, може, не знам, наредните години, ако навистина не може да се реализира, и покрај големата бројка може да се вроди кај албанците и желба и за самоопределување, не знам, други форми кои што се вон, за да не ги речам вон демократски, бидејќи се реално и демократски во рамките на меѓународните конвенции, меѓутоа обид, секогаш постоело обид преку демократски инструменти и механизми да се реализират правата кои што практично во сите држави каде што постојат релевантен број или проценти на вакво немнозинска заедница како што се албанците во Република Македонија, поинаков има или поинаков политички систем или пак применување на правата. Впрочем, и за албанскиот јазик, тоа што првично беше иницирано од ВМРО ДПМН, па дури и од 2008 година, па дури и во промените беа направени со цел унапредување на албанскиот јазик во 2011 година. Кој се само на употребата во собранието на комисиите и во страна на председателите. Оно што е, моје следно прачање би било овој свој виден повик на Груевски, односно неговото објаснување дека тие имаат 51 пратеник и во собранието ќе делуваат согласно законот и уставот, меѓутоа тоа не е доволно за да ја спасат државата и затоа им треба народот. Што значи тој повик до народот? И сега и второт и подпрашањето би било кој е сега народот? Дали само поддржувачите на ВМРО ДПМН? Не, народот Груевски се обидува цело време да го дефинира него како што му одговара. И се согласувам со Башкин дека имал тој различни дефиниции. Видов ми самиот дека се обидува албански да зборува. Имал поинаков се трудел однос да се покаже како космополит. Добра била соработката со албанските партии. Кога тој вика немаат 51, имаат само 51 пратеник, тоа не е доволно, сака да каже дека тоа не е доволно да направат влада. И тоа не е доволно да ја воспостават коалицијата со ДУИ. Груевски треба и внатре во ВМРО ДПМН да отворат сериозна дискусија зошто не успеа да направат коалиција со ДУИ. Што е тоа што нивниот главен коалициен партнер, во со кој 8 години
делеа се и добро и лошо, претежно лошо, сега одбива со нив да коалицира. Платформата? Не е платформата, Владимир. Не е платформата. Значи, конзистентно ти правиш анкети 93-95% од албанските гласачи не можат да го смислат Груевски и не сакаат. Не е СЈО, не е платформата. Во ова студија и во други студија излегуваат политичари од СДСМ, од ДУИ. Заев излезе на пресконференција, ја објави програмата што тој ја нуди да биде влада. Што е тоа таму што е префатено од платформата? Што е тоа таму што е контроверзно? Заев излезе на пресконференција и си направи дозволи се извини да завршам, не ми па не да се направи сада само. Тој го дебатираше истиот ден Бујар Османи. Ја Бујар го дебатираше истиот ден. Сада само ја погоди програмата на владата. Не. И се изјасни понуди програмата на сада само. Те молам не ми упаѓај во збор. Те молам не ми упаѓај во збор. Програмата на владата веда. Ја кажа Заев програмата на владата, кажи се изјасни на нов предлог програмата на владата. Добро, добро. Предлог партиска програма. Ама тука нема ништо контроверзно. Го прашаја и него се да се изјасни за прашање за јазикот што е прифатлив во однос на уформите и на банкнотите за тоа се изјасни. Бујар Османи го демантираше. Да завршам. Бујар Османи сам себе се демантираше. Рече дека па Бујар Османи кажа дека и во ова студија дека подеднакво исто прифатили ВМРО ДПМН и СДСМ. Изет мечити овде го каже исто тоа. Одговара нешто од ДУИ се цитира. Сега сам се нема да постигнеме ништо да се разбериме. Мислам дека имало во ова студија и ме разбираш. Доволно викање. Дај да бидеме конструктивни. Не е проблемот во платформата. Проблемот е што Груевски ќе оди во опозиција. Не може со сега тој неговиот настап беше парничен, убаво рече Башки Мочајнички. Тој се нуди по секоја цена да биде дел од владата. Се нуди да биде на СДСМ коалиционен партнер, откако ДУИ го откачија не сакаат со него да прават влада. Тој сега се моли да се направи широка коалиција, за да остане како дел од владата, за да може и понатаму да ги блокира процесите кои се почнати, кои треба да бидат независни. Не може поранешен премиер, не еден премиер да рече дојди апси ми. Не е работа на премиерот да апси некого или да прогонува некого. Си има судство кое треба да е независно, кое треба да функционира објективно. Во однос на ова што вика, кој беше тука Левичар, Даштевски, реформите најдобро може да се спроведат. Реформите што треба да се спроведат е спроведување на извештајот на Прибе и давање силна поддршка на СЈО, донесување на законот за заштитени сведоци. Видовме дека постоеше парламентарно мнозинство, поддржано плюс од опозицијата од СДСМ пред неколку месеци, што можеше, ако сака чистото, да го спроведи. Ама нема политичка волја. И тоа е сега проблемот на Груевски, затоа го повикува народот. Не е државата нападната, никој не е нападнат. Груевски сака да го инструментализира народот да излезе на протести за да се заштити себе си од евентуални криминални истраги. Бажиновски. Благодарам. Значи, прво, не се нуди да биде коалиционен партнер на СДСМ во ВМРО ДПМНЕ. И како рече, еве ти ги пратениците, току се имате. Нуди, еве ти ги пратениците е едно, коалиционен партнер е друго. Еве ти ги пратениците за направи си малцинска влада, ако сакаш, или направи си влада и со другите албански партии, нема тука никаков проблем, отфрлија платформата. Што не е тука јас? Зошто не се обраќа на Али Ахмети да ја отфрли што платформата? Не е тука, ама да не. Како може не е тука јас да отфрли нешто што не е нивен производ? Сега ти ми се убацуваш во збор. Извини, да, право си. Значи, вели, отфрлија платформата, прави ти после коалиција и со ДУИ и со сите, него имаш поддршка. Не се нуди за коалиционар. Тоа е прва работа. Втора работа. Како можеме да говориме ние за тоа дека платформата не била битна или дека Заев излегол со некаква програма за влада, која тоа што го, кога излезе, кога каже, беше смешно, тоа беше исто како од предизборен митинг да излегол. Значи, тоа не беше програма на некаква влада, туку тоа беше дел од предизборната програма на СДСМ. Па добро, тоа ќе биде програма на влада. Не. И како функционира? Не, не функционира така. Абе, се убаво знаеш дека не функционира така. Треба се направи договор прво со... Добро. Партнерот за влада, а тој партнерот, односно неговиот портпарол, искочи и каже дека ова што го каже Заев нема везе. Значи, истиот ден го каже тоа. Друга работа, како каже он, нашите уставни експерти, е сега може би нивните уставни експерти има друг став. Нашите, он не вика, ние ја отфрламе тоа, тоа е тоа. Нашите уставни експерти сметаат дека ова. Тоа така исто од 2004-та. Може би уставните експерти на СДСМ сметале за територијалната организација едно, ама излегле дека тие од ДУИ се
многу нели поспремни и излезе територијалната организација како што излезе. Што им фали на територијалната организација? Ништо не им фали, бе, Дани, иди праши ги у Кичево и Струга, што им фали. Ништо не им фали, па ја тоа велам. Еве ти ја повторно, еве ти ја повторно 2004. Паника и пропаганда дека ќе се растури Македонија. Еве ти ја повторно 2004. Ништо не како беше, некои прашања не заслужуваат одговор. Ама не е вака како со пропаганда и ова нафрлање на крилатици, нема да имаме конструктивна дискусија. Па имаме конструктивна дискусија, ти велиш програма на влада. И што се кое што нема закана се, пак се закана албанците во Република Македонија. Не. Е враќаме е како што е закана. Ја не знам каде го гледате тоа равенство, двојазичност, федерализација, распарчување на странските сили од страна на стратези кои што за кои што никогаш не прифатиле дека Македонија е реалност, туку ја сметаат за непланирано во омрачно дете. Мислам прво 2004, значи ако не било ништо страшно 2004 година, зашто тогаш се да сам од 500.000 гласа дојде на 200.000 2006 година. Тоа беше причина. Значи разликата. Втора работа, да, тоа е прва. Втора работа е луѓето веќе се свесни. Не поминува веда. Ти поминува више. Не може да излезеш ти да си направиш еден пиар, еве, ние правиме програма на влада, излево е главниот коалиционен партнер, те демантира веднаш, значи нема везе, се збори за некакви уставни експерти што сметаат едно, уставни експерти. Ве, ти си политичар, треба, сакаш да бидеш премиер, ти не можеш да кажеш, ние консултиравме. Не може тоа, не прифаќаме ова. Во ниеден момент кажа не прифаќаме, значи, да или јас не прифаќам. Дека сега Груевски треба да му диктира експерти, да му оценува на заев што треба да прифаќа, како да се одоценува и да му ги цака неговите политички позиции, приоритети и проекти. Сакаме да надминеме кризава. Ја реков, еве ти нови избори, излези со платформи, ама со имаше све, нема никаков избори, проблем. Чиста е ситуацијата. Не, имаше избори без платформа, да не. 700.000 граѓани. Ајбе сега, кој пре пропаганда? Од кај 700.000 граѓани? Е, па, кој пре пропаганда? 67-те 435.000 гласачи имаше СДСМ. 67 мандати има, 67 пратеници има депонирано подпис. Значи, кај председателот Иванов да го добијат мандатот. Има дадено само да завршам поет. Како не се 67 пратеници? Абе, 67 пратеници се доста со гласа и манипулираме. 67 подписи дадени на Иванов, вика заев, сакам да не манипулираме сега со бројот на гласачи со све ке седеме. Тоа е математиката. Ке седеме, не е толку математиката. Не е толку математиката. Значи, 67 е мнозинство од 120. Да. Е парламентарно мнозинство. Што е проблемот тогаш? Како беше, што е проблемот? Што не го дава мандатот? Како што е проблемот? Дали граѓаните гласа за таква платформа? Зашто таа не се понуди пред избори? Албанските гласачи ли се само битни од држава? Албанските не е дека се тие битни, тоа ама е нивно само барање. Се, абсолютно ама секој во, гласач е битен, ја а овие другите што се? Ама и сие стока, се битни. Овци, е, па добро, ајде да ја отвориме таа дискусија меѓу политичките партии. Тоа ли се други се обструира процесот? Е, за тоа се 150.000. А зошто се обструира процесот? Нека го добија заев мандатот, нека почи да преговара, нека направат влада. Да видиме шо ќе биде од тоа. Не влада, како друго, чекајте се, како ќе го измериме народот и ќе процениме кој за кого гласа. А ВМРО ДПМН имал 454.000 со 25 партии во коалицијата, СДСМ 436.000. Разликата ја знаеме која, кој е сега народот кој што треба да му помогне. Македонија е парламентарна демократија. Народот се мисли на народот кој што иде на улица, народот кој што иде на улица не се сите гласачи на ВМРО ДПМН. Таму имаш гласачи на СДСМ и на сите останати партии. Колку има таму? Што има таму? Кај знаеш ти емпирија така фактички што тврдиш, кој е таму излезен што протестира? Значи, ја можам да тврдам дека сите се тие инструментализирани членови на една политичка партија и пресилени со сила. Од кај имам ја емпирија? Од кај имам ја емпирија да го потврдам тоа? Јас ти кажам. Сега кажуваш ти масовно било тоа, помасовно не било во 33 града. Кај има масовно 33 града? Масовно е. Не е масовно. Добро, нема никој надвор на улица, нема проблем. Има надвор на улица, луѓе кои се манипулирани, луѓе кои се под страх, под пресија и под тензија. Има компромис, не е проблем. И заеб да го земе мандатот и да си направат влади со среќа неке име.
паузираја таа платформа до следните избори. Може така? А не, зошто нема не ли такви компромиси? Зошто нема такви барања да се употребуваат кон албанските политички партии? Само да еве јас ќе ти одговорам. Дури и по цена да се потврли платформата, планот на ВМРО ДПМН, односно на актуелната врхушка на ДПМН е да биде дел од колацот, односно дел од владата. Јас само ќе парафразирам некои делови од интервјуото на председателот на ВМРО ДПМН, кој што го обвинува актуелниот председател на опозицијата Заев за случајот подкуп. Понатаму, значи, Груевски вели дека може да се најде, доколку доаѓа во позиција на премиер, да врши притисок врз судството. Потоа вели дека ќе ги користи сите механизми, значи, за да доаѓа на власт, користејќи ја полицијата, под отфрлување од собранието на пратениците. Практично, анализирајќи, значи, он го обвинува Заев за подкуп, а во цела држава се зборува дека специјалното јавно обвинителство покрената иницијатива за сомневање за, не знам, одреден криминал на луѓе кои што беа дел од владината власта во периодот, вклучувајќи го и актуелниот председател на државата. Значи, по обвинува... По-саркастичните би рекли, ова беше мала фройдовска грешка, бидејќи Груевски опишуваше се што се случило. Се што се случило за себе. Дури за нешто што он претпоставува хипотетички што може да направи актуелниот лидер на опозицијата, за нешто кое што практично и реално го спроведе. Ние цело време расправаме за хипотетички ситуации. Цело време зборуваме како баба Ванджа да знаем утре што ќе се случи. Цело време се крани народот со страх. Сакам да кажам дека целта за да се смени темата на дискусијата и да се спречи трансферот, минуниот трансфер на власта. Не знам дали сваќаш дека демократијата во Македонија е загрозена со тоа. Никој нема проблем со трансфер на власта. Проблем е само не. Дозволи. Иванов има. Не, дозволи. Значи проблем е за да се земе таа власт дека треба да се уништи државата. Не бе, какво уништување на државата, човече, шо ти е тебе? Ако продолжи вака со повици на народот излезе на улица, тогаш се загрозува територијална интегритет и суверенитет. Еве, нека се паузира, па нека се паузира таа платформа. Друго, Груевски, која говореше за СЈО, дека СЈО работи по налог на СДС. Ама до сега, од све што видовме од СЈО... Не, го спомна по случајот подкуп. Цело време, значи, он говореше за СЈО, налог на СЈО. СЈО све до сега што напри. Ја се чудам зошто. Тоа е веќе друга тема. Добро, да. Добре, не намлегуваме. Верувате вие се говореше во тие стратези кои што не ја сакаат Македонија како непланирано во омбрачно дете? Ја верувам дека Македонија може да иде напред само доколку постои одреден договор помеѓу политичките елити. Во моментов таков договор нема. Втора работа, наместо да се решава политичката криза, која што беше тотално неетничка, значи немаше ништо етничко, тоа беше политичка криза, се вметна, благодарение на изборниот резултат, една силна етничка димензија со платформата. И тоа по принципот земи или остави. И у таа коалиција треба да влезе еден зиедин села, например, кој што вели дека македонците не постоеле, дека тие не се народ, дека ја не станувам на оваа химна, дека ја не станувам, а го шприколираат и за председател на собрание. Тој ли човек треба да биде председател на собрание? Кој албански коалиционен партнер? Ма тој ли треба да биде? Станал пред некоја химна или знам. Он вика него, е па добро, ако е а така, а зошто коалицирал е... тогаш ВМРО ДПМН? Па не, башки, ако е така тогаш зашто говориме за какви права? Значи, треба да се дефинира и редефинира, зошто да не? Тогаш? Ама за какви треба права да говориме тогаш? Ајде да земе хипотетички. Шо ако македонците направат платформа? Шо ако македонците направат платформа? И во таа платформа дозволи. И во таа платформа кажат албанците треба да се скратат овие права, овие права и овие права. А шо е? Ти кажа на почеток дека погрешно е консолидиране, ти знаеш, па сега политиколог си. Е па шо ако направат таква платформа? Колку политиколози и истражувачи препорачуваат каков модел на држава треба да се консолидира. Ние не можеме... Како е консолидирано во Република Македонија? Дали се прашани немнозинските заедници? Дали е направено по ТЕРК на титуларната нација? Добро, за таа грешка ние денес ја се чува. Добро, пропагираш. Каде,
каде во Европа... Како се дефинира, например, каде во Европа градја... има по-големи права за еден немнозински народ, сека... како што го имаат албанците во Македонија? Милион примери ке ти кажа. Германците, Италија... Не ми спомене Косово, да не знаеш како настана Косово. Параш пример во Европа, ти кажам да се Косово. Косово го бомбардираше НАТО и Израка и Јена. Имаат германците во Италија. Германците во Италија. Германците во Финска. 3% се од вкупно население имаат сите права. Каде има права? Има. Не ни помага тоа. Каде? Мораме да одиме на кратка пауза за реклами. Ке ја продолжите аргументацијата, одиме со пауза за реклами. Назад ме во студиото со моите вечерашни гости Владимир Божиновски, Дане Талески и Башким Бакил. Заострената политичка реторика ја наметнува и дилемата од можни безбедносни ризици. Што велат дел од безбедносните стручњаци за оваа дилема? Исклучително од внатре е у моментот опасноста. Од внатрешната наша состојба даваме, значи долеваме ветер во едрата на нашите, да кажем, оние кои имаат некои проблеми со нас, а тоа се соседите, по некои одредени прашања. Некој сака статус во ситуација ваква каква што е. Е, ваквата ситуација ќе не води во една бездна, во можни инциденти, кои по она што го анализираме од говорите на политичарите, дека се ратоборни се ваквите говори. Значи, многу лесно може да падне наредба да почнат инциденти. И тука се можни многу сценарија. Значи, можно е сценарио, нели, парламентот не може да се собере, председателот има ингеренција во таква ситуација да носи одлуки, прогласување на вакви состојби, на онакви состојби, што во целост на Македонија ќе даде, ние и така имаме сега лош имидж. Меѓутоа ќе даде еден катастрофален имидж. Носителите на активности се поврзуваат и тоа може да се види и низ досегашните загрозувања на безбедноста низ цела Европа, да не зборуваме за светот. Имено, не може едно терористичко дело да се изврши, да речеме во Македонија, без присуство на чинители од странство. Ако ништо повеќе, поради потребата од илегален увоз на оружје, муниција, експлозиви и експлозивни тела. Значи, станува збор за умрежени поединци и групи во одредени стратешки поврзани релации на дадени разузнавачки служби во светот. И ова е едно од најактуелните прашања во цел свет. Затоа и кажав, нашите безбедносни разузнавачки субјекти мораат да направат многу темелна анализа и многу сериозно да придат во, така да кажам, откривање и донесување заклучок по одредени најави, повторувам, кои од соседството ги имавме, а се директно насочени кон загрозување на безбедноста на Република Македонија и територијалниот интегритет и нашиот државен суверенитет. Во секој момент може да отиде се у бестрага само доколку тие кои ги имаат, нели, иницијалните каписти во своите раце, а многу ни се познати и јасни кои се тие, можат оваа маса да ја направат маса да биде насилна. Во насилството веќе нема крај. Не дај Боже да падне крв, веќе тогаш нема да има враќање назад. Впрочем, така почна Босна, така почна многу жаришта и видовте како завршија со многу гробишта и кој доби на крај, никој ништо не доби. Ја верувам дека Гебелс да беше жив, десна рака на Хитлер што беше главен за пропагандата, денеска можеше вода да носи на ваквите пропаганди. Нормално е ако имате медиуми, кои медиуми, да кажеме, ги инструираат луѓето и тоа е тоа носење на ставови и мислење кај луѓето без да вистински ја познаваат ситуација само од она што го слушнале или од она што го виделе. Секогаш сум за реални и објективни дебати со аргументи и факти. Овде како ги нема аргументите и фактите, има само долевање уље на ватра. Значи, може да букне во секој момент што е најмалку потребно во овој момент за Република Македонија. Тука многу широко ќе одиме. Треба да ги земи изјавите на сите лидери. Не на еден лидер, на сите лидери. И тука има и директно негирање на уставот и на законите на Република Македонија преку изјавите на одредени лидери. Да не ги спомнам, бидејќи ќе одиме многу широко. Затоа реков, секој лидер на партија си е одговорен за она што го кажува, но пред себе секогаш мора да, да ги има во вид уставот на државата и законите на дотичната држава. Без никаква тоа важи за сите. И тука одговорноста мора да биде на едно многу, многу, многу повисоко
ниво, да се мисли на државните интереси и на интересите на граѓаните, но почитувајќи го Уставот и почитувајќи ги законите на Република Македонија. Во случајот, тоа важи за секоја држава, не важи само за Република Македонија. Дополнително денеска имаме и соопштение од наводен синдикат, од наводни одржани седници на председателство на синдикат на расформирана полициска единица за брзи интервенции Лавови, кои што според кои се подпишани со и на кои има печат од полициска формација која што не постои, а прашање кое што дополнително внесува тензии, особено што нема никаква реакција ниту од Министерството за внатрешни работи, ниту од другите надлежни институции. Божиновски, дали на ваков начин се повеќе и повеќе, и особено и со ваквите изјави во јавноста, се долева масло на ово? А ние немаме никаква реакција, се појавува единица за брзи интервенции Лавови, која што користи печат на организација која што е укината пред многу години. И немаме реакција ниту на Министерството за внатрешни работи, немаме реакција ниту за јавниот обвинител, за кој што се чини дека има тука работа, бидејќи одредени луѓе се јавуваат, кои што порано биле во полициска формација, сега да најавуваат... Треба да се провери. Добро, секојаш кога има тензична ситуација, секојаш се појавуваат одредени елементи, најчесто и маргинализирани елементи, кои што сакаат да искористат таа ситуација. Факт е дека ситуацијата е многу тензична, од политички аспект пред се. Мислам дека треба да се смири, но за да се смири треба да постои одреден диалог. Ние во изминативе 3 години не гледаме дека постои диалог помеѓу политичките партии. И за жал се повеќе се продлабочува и јазот помеѓу нив. Значи секој се тера својата приказна. Треба да се седне, да се има еден диалог, бидејќи тој може да произведе решени. Со настапување преку исклучивост на сите политички фактори, само имаме продлабочување на кризата. Едноставно, едниот не сака да го слуша другиот. Третиот не сака да го слуша ни едниот, ни другиот. Треба да седнат на маса и да направат момент. Проблемот е само што очигледно кај нас да дојде некој да седне на маса да направи момент, треба некој надвор да дојде, утре доаѓа Хан, и да ги седне, се надевам, да се изнајде некакво решение. Без усогласување одредено, барем по некои основни точки, на сите политички, битни политички фактори во Македонија, ние не можеме да очекуваме надминување на кризата. Впрочем, така почна и нели пржино 1, пржино 2. Зашто тогаш, например, ВМРО ДПМН, како партија со абсолютно мнозинство во парламентот, седна да преговара за тоа има пржино. Нешто, има една нишка која провејува низ обраќањето на Груевски и условите кои што најавија дека ќе ги постават утре пред Хана. Тоа е прво отфрлање на платформата и второ почитување на принципот да се коалицира победник со победник. И во последниот јавен настап на Груевски на неколку пати е нагласено тоа дека доколку не се настапи победник со победник ќе почнат проблемите, бидејќи ВМРО-ДПМН е браникот на унитарноста, се друго ќе значи федерализација. Дали ова инсистирање на принципот победник со победник значи дека сепак може би не е Македонија пред се, туку власта пред се? Мене, секако е власта пред се. Сакам да се вратам нешто, Владимир, што кажа, неверојатно важно, неверојатно конструктивно и голема промена од првиот дел на дискусијата. Ја сакам да повикам исто на смирување, на разум, на отворен диалог. Не сум убеден и жалосно е што секогаш тоа се прави со посредник некој од страна. Не сум убеден дека треба да седнат на маса, треба утре да влезат во парламент сите и да си дозволат како што е предвидено согласно уставот, деловникот, законите да се тера демократските процедури и постапки онака како што се. Прво треба да се договорат дека сите повторно ги прифаќаат правилата на игра. А правилата на игра во Република Македонија викаат дека парламентарното оние партии кои се договорат да направат парламентарно мнозинство го добиваат мандатот да прават влада.
Сега вака, дозволи, сега го ти слушав. Го имате италијански Денеска Иванов, само како надополување, Денеска Иванов повторно вели. Значи, со тоа ќе Иванов... се отстрани правната пречка, но не и политичката. Јас нема... не давам мандат без отфрлање на платформата. Целата таа дискусија, целиот тој дискурс и целата, целата секоја поента на Груевски дека ако тој не е од власта, готово пропаст. Значи, после него потоп. Ако тој не е дел, ВМРО-ДПМНЕ Груевски нема апсолутно мнозинство во собранието. Има 51 пратеник, не е тоа апсолутно мнозинство, 61 е апсолутно мнозинство. Да, да. Е, да, ти рече дека има... Има, а, ова. Да не, предпржино, има, а, зашто има, седна добро. Тогаш? Е, па, значи, ја зборам за до 2016 парламента. Добро, ја не спорам дека, како да ти кажам, дека треба да има инклузивни процеси, дека треба да се комуницира и власта и со опозицијата. Ама треба формирањето на владата и трансферот на власта. В Македонија ќе биде една лабилна ситуација, се додека не се реконституираат главните демократски институции. Се додека не заврши парламентарниот процес на конституирање на мнозинство и избирање на нова влада. Во моментов тоа е блокиран. Значи, јасни се, никој не ги оспори, ти сами ја знаеш дека демократија функционира ако дозволи, ако сите ги пристапат. Зашто е блокиран? Затоа што Иванов не го дава мандатот. Затоа е платформата. Ама не е ради платформата, таму го нема, како кажам, в уставот. Хајде нека го дај мандатот, нека почнаат да преговара. Нема дека треба да дај мандатот, ако сега ќе направат заедничка, нека направат заедничка владина програма, па да видиме. Велико дава мандатот на тој што има мнозинство да формира партија. Не разбираш, фундаментално демократско. Не успеа да формира, извини, да не, тој што има демократско начело повредено. Значи фундаментално демократско начело повредено. Да направам само една аналогија. Трамп во Америка. Само да видиме кратки, бидејќи многу кратки. Трамп во Америка го изгуби популарно, така? Доби помалку гласови. Добро, тоа апсолутно. Не, ова ми е поентот, има аналогија. Ама има тие начин како функционира, доби мнозинство во електорал коледж. А така, значи ние сега во Македонија зборуваме тука разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ 1,5%. 20.000 гласа. Добро, 20.000 гласа, 1,5%, 49-51. Апсолутен победник, најмногу гласови мандати има ДУИ, ама другите опозициони партии имаат 10 мандати, другите опозициони албански партии имаат исто 10 мандати. Добро. Во таква една ситуација, правилото победник со победник не постои никаде. Постои. Ние, каде постои, дозволи постои. Сега да дозволи да завршам, не ми ја изгубај во збор. Повели. Може тоа да функционира, постои математичка логика на стабилно мнозинство. Значи, може да се состават и да се договорат политичките партии за парламентарно мнозинство или не може. Во моментов проба Груевски. Неговиот коалиционен потенцијал е на нула, во минусе. Не е прифатлив и не е сакан како партнер за ниту една политичка партија која во моментов има мандати внатре во собрание. Прашање на време кога ќе почне да се отцепуваат по малите партии што ги внесе во да пребегуваат, во што знаеш дека тие се клиентелистички. Чекай, а тоа е проблемот тој што ги има. А беше посакуван партнер 2008, сакаш да ми кажеш? Не беше посакуван партнер, ама ги имаше мандатите и логиката на создавање на цврсто парламентарно мнозинство, таа е математичка логика, во диктираше тоа. Е па логиката беше победник со победник. ВМРО-ДПМН го почитуваше тоа во три изборни циклуси. Значи, во овој момент нема, не е јасно како да така, ти кажам, релативна е ситуацијата кој е победник. Под притисок, тоа беше договор, под притисок од надвор. Се согласувам со тебе со една работа. Утре да влезат во собрание, да имате еден цивилизиран диалог на демократско ниво, да си го препрочитаат уставот, деловникот, законите, да не влегуваат во без перспективни дискусии и да не повикуваат народ на протести, да не подтикнуваат насилство. Не е чекор во овој период да се повикува народ. Особено во ваквата криза. Не повикува народ на насилство, него на протести. На протести и на одбрана на државата. И после вика, ама народа може шо било да направи. Во непостоечки риджи. Не гарантирам што ќе направи народот. Прашањето е зашто не се излезе и отворено да се застане за тие демонстрации. А друга страна, Ужас Заев како фрла боја у шарена револуција. Тоа беше во ред. Не викам дека е обврска на демократијата е обврска кон мнозинството. Конфликтот треба да се трансформира во институциите на системот, во случај во собранието. Ако има волја да се соберат подписи, било од пратеници, со што да се создаде парламентарното мнозинство, нека се прави. Ако, се согласувам со Дани, ако не постои актуелната елита на ВМРО-ДПМНЕ на власт, тоа не значи дека нема да постои Република Македонија или пак нема да постои ВМРО-ДПМНЕ.
и двете се потребни, особено ВМРО да бане потребно е на Македонија и ке обстане. Но јас убеден сум дека Никола Груевски поеке нема да биде премиер на Република Македонија. Па дури и на следни избори да добие и над 61, не верувам дека една албанска политичка партија ќе се обиде да се дури и да преговара со него како премиер на ВМРО ДПМН. Особено со неговите изјави, карактеризејќи ги албанците како, не знам, народ, сезонски работници, неавтоктон народ, народ кој што е го заканува суверенитетот, идентитетот и федерализација. Не збориме сега за личности кои ќе ве кој шање... сака нека биде. Не, ама види, то не ама, е тоа. Ова е обид за да се спаси актуелната елита на ВМРО ДПМН. Прашањето што ќе донеле нови избори ќе го отвориме како еден од една од опциите што се заговара, односно ја заговара ВМРО ДПМН, по уште една пауза за рекламу. На Македонија не се заканува меѓуетнички конфликт, туку распад на политичкиот систем Македонија во хаос. Тоа се само дел од насловите кои со кои што во германскиот печат се проследува ситуацијата во Македонија. Каков е погледот од надвор на македонските работи политички во овој момент? Токму така, Боби. Впечаток е дека по одлуката на председателот Ѓорги Иванов да не го додели мандатот за состав на новата влада, германските медиуми веќе и не знаат како да го објаснат она што се случува во Македонија. Најчесто користен збор во тој контекст е хаос. Новинската агенција ДПА токму така илустрираше состојбата, објаснувајќи дека во земјата нема парламент, ниту влада, а наскоро ќе нема ни легитимно избрани градоначалници. За повеќето медиуми нема дилеми дека одлуките на Иванов не се водени од интересот за зачувување на унитарноста на државата, како што вели тој, туку за спасување на поранешниот премиер Никола Груевски и кругот околу него од можните обвиненија за корупција и злоупотреба на власта во 10-годишното владење. На Македонија не се заканува меѓуетнички конфликт, туку поверојатно распад на политичкиот систем кој може да зоврие во прашање за обстанокот на нацијата, ќе оцени Зидојче Цајтунг. Угледниот вестник предупреди дека во земјата се прави замена на тези, затоа што Македонија не е исправена пред прашањето какви права ќе имаат албанците, туку какви обврски имаат политичарите, алудирајќи на одлуките на Иванов. Наделеку отиде конзервативниот Франкфуртер Алгемајне Цајтунг, кој односувањето на Иванов го спореди со она на српскиот диктатор Слободан Милошевиќ. Она што во моментов се случува во Македонија, во регионот не се случувало од падот на српскиот насилник Слободан Милошевиќ во 2000-та година. Еден шеф на држава отворено да се спротивставува да го признае изборниот резултат, напиша Франкфуртер Алгемајне минатата недела. Преку истиот вестник и албанскиот премиер Еди Рама се обиде да ги демфува негативните ефекти од неговото вмешување во изработката на платформата на албанските политички партии. Барањата во платформата не се услови, туку визии за еднината на земјата, објаснуваше Рама, кој во повеќе германски медиуми беше критикуван поради посредничката улога која ги зовре страстите во соседна Македонија. Најактивен во покривањето на случувањата во Македонија е австрискиот вестник Стандард, чија дописничка од Скопје во повеќе наврати, преку ексклузивни интервјуа и изјави на водечките политичари, ја доловува атмосферата во земјата. Минатата недела Стандард тврдеше дека е можно наскоро Али Ахмети да ја напушти лидерската позиција во ДУИ, но и дека многу високи функционери на ВМРО ДПМН се подготвуваат да се дистанцираат од Груевски. Не се редкост ниту критиките на сметка на Европската Унија, која долго заборави на регионот, а во последниот период, особено по самитот на Европската Унија во Брисел, на кој се дискутираше за Западниот Балкан, одеднаш многу медиуми го потенцираат негативното влијание на Русија и на Турција. Во тој контекст, социјалистичкиот дневен вестник Neues Deutschland ја обсервираше кризата во Македонија низ призмата на геополитичките интереси на големите сили. И заклучи дека е во прашање рускиот гасовод кој низ Турција и Грција треба да го продолжи патот кон север низ Македонија. Вестникот практично тврди дека Иванов и ВМРО ДПМН добиваат поддршка од Москва токму поради нивната подготвеност да дозволат гасоводот да минува низ Македонија, што пак наводно се коси со интересите на НАТО и Европската Унија. Исходот на внатремакедонскиот судир одлучува за досегот на турскиот тек кон север, ќе напише Neues Deutschland. Што се несува пак до официјалната германска политика, таа, по мисијата на амбасадорот Јоханес Хајндл, е повторно релативно тивка. И с исклучок на една остра изјава на новиот шеф на дипломатијата Зигмар Габриел, насочена кон председателот Иванов, се остава на Европската Унија да се обиде да го реши проблемот.
Со оглед на клучната улога на Хајндл во изработката на така наречениот пржино 2, за сега може само да се шпекулира дали Берлин би се впуштил во нова дипломатска офанзива, доколку утрешната посета на еврокомесарот Јоханес Хан не донесе резултати. Јас, Боби, за сега немам такви информации. За крај, Божиновски, каде го гледате излезот? Постојано ја форсирате таа теза за нови избори, но кои се гарантиите дека тоа нешто може да смени? Што ако бидеме сведоци на ист резултат? Не може да има ист резултат. Мислам дека и Дани Башкин ја прашате, ист резултат не може да има. Затоа што анкетата на тема пред еден месец покажа дека може. Па мојата анкета што ја објавив сега покажа дека има доста поголема предност кај ВМРО да помане. А со која анкета ја споредувате? Со сега анкетата ја што објавив, ВМРО да помане има повисока предност со она што беше на изборите, и тоа пред се благодарение околу овие работи што се случуваат во изминатите 3 месеци. Мислам дека треба анкета со анкета да споредуваме не со резултат, бидејќи... Не. Па добро, и кај вас се споредуваше со резултати. Значи, сакам да кажам, во моментов поддршката на ВМРО да помане, во моментов поддршката на ВМРО ДПМН е повисока од колку што беше на изборите, според нашата анкета, ја затоа велам, на СДСМ е пониска од колку што беше на изборите, пак според нашата анкета. Не е битно какви се поддршките. Друго беше муабетот. Ретензите се менуваат. Сега е веќе почиста ситуацијата. Така да сигурно дека ќе имаме прво друг резултат, не велам дека ќе победи нити едните, нити другите, но пред се ќе биде чисто во однос на понудата на граѓаните. Сега веќе граѓаните знаат со што имаат пред себе како понуда. И политичките партии може да излезат со тоа. Друга работа, со масовни протести, кои што се долготрајни, нема друг излез освен избори. Апсолутно нема друг излез освен нови предвремени избори. Ако земеме предходно, токму затоа предходно и ВМРО да помане понуди избори со сите оние случувања кои што беа со шарени револуции, вакви револуции, кои што не беа ни далеку значи толку масовни како што се сега овие демонстрации, беа насилни и се уништува институција, но не беа толку масовни. Тогаш опозицијата излезе од парламент за некакви фантомски гласачи кои излезе дека не постојат, но повторно се договорија за избори. И сега во оваа ситуација излезе повторно нови избори. Па после кој како сака нека се прави влада. Тоа е тоа. Башки, кој е излезот? Треба да се има предвид за нови избори, точно е тоа што го вели дека резултатот не може да ист, но ајде да речеме под хипотеза и предпоставка доколку имаме исти резултати. И тоа е можно. Било која опција, ваквиот след на околности, кој што за жал не создаден, ќе создаде и понатамошна криза, значи доколку имаме пак наредни избори. Мислам дека треба да се дозволи, тој така наречен мирен трансфер на власта, и треба да се дозволи во рамките на институциите да се префрли дебатата, или било какви иницијативи. Реториките од типот не знам што ќе превземе народот, односно полунационалистички изјави со цел да се загрева населението, не ни одат во прилог ниту на демократијата, ниту на државата. Жал ми е, мене бидејќи јас сум поборник и на промена на изборниот модел, кој што де факто може би е генератор на ваквите кризи, требаше албанските политички партии во рамките на може би да се вметне и во рамките на платформата, но едно од барањата во понатамошниот развиток на ситуацијата да се побара и промена и на изборниот модел. Зошто да не е една изборна единица? Да, но тоа е веќе со сама друга тема. Сега сме да фокусирани на прашањето пред се околу формирањето на мнозинството. Да не биде доминантно етнички и да не имат прекумерна моќ политичките партии кои што има возможува актуелниот политички систем. Значи да се влезе во некаков вид на редефинирање на тие точки, кои што реално и придонесат за
доброто на демократија. Талевски добро, заплет се... или, или излез во двојството, изјавата на Груевски за нека удри по нас, нека ја остави Македонија како дел од неговата PR стратегија и на тамошното инсистирање на Иванов дека политичкиот услов според него не е исполнен. Вака, прво за анкетите сакам паралоти. Пред изборите, анкетите покажуваа дека ВМРО ќе добие, сада само ќе изгуби. Резултатот беше многу тесен. Најдобра верификација на сите анкети се изборите кои ги имавме пред некој месец. Сега една анкета покажува мала, незначителна предност, 3%, мислам. Јас ќе видам дискретен и нема да ги откријам ливчињата со прогнозите што ги правят на пред избори со... Така, со значи... И неговите не, прогнози. Не, дозволете да завршам. Мислам дека за да се отворат. Не. Видиме прогнози? Не, види. Не би сакал да бидам индискретен. Значи, беа изборите. Најголем дел од граѓаните не сакаат, мислам беше во вашата анкета прашање дали поддржувате да има пак избори. Не сакаат луѓето да има пак избори. Не поддржуваат повторни избори. Ние не може да имаме нонстоп избори, дур на некој му се допадне резултатот. Не е така, не. Резултатите од изборите никој не ги оспори. Мандатите се верификувани. Добре. Треба да се остави работата да се движи во парламентот, согласно уставот и законите. Ова што го рече Башким, најдобриот излез од оваа ситуација, краткорочен е да се возможат услови за парламентарното мнозинство да го добие мандатот и да се обиде да ја изгласа нов состав на владата. На крај уште една работа. Ако Македонија нема Македонија нема проблем со мултиетничка природа. Македонија има проблем, вака го формулирал тоа. Секоја држава има мафија. Да не дозволиме ние во Македонија мафијата да ја има државата. Големиот проблем во Македонија треба да се состави владата и да се почне на тој проблем да се работи доста интензивно, се вика неселективна и одлучна борба со организиран криминал и корупција. Тоа е главната агенда, затоа треба и да се направи владата час поскоро. Тогаш ќе нема никакви дискусии за никакви безбедностни проблеми, државата реално не е под закана. Под закана единствено може да се одредени политичари за кои има отворено криминални истраги, кои што мора да завршат до крај. Ви благодарам на сите што бевте вечерва, мои гости. За сам крај, кои се ставовите на вашите ставови почитувани на дел од прашањата кои што ви ги поставивме. Следува видеоблогот со Тамара Грачарска. Државата е во опасност и само народот може да ја одбрани, бидејќи може да ја снима. Ова се зборовите на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски искажани вчера, два дена пред одржувањето на координативната средба во собранието за продолжување на конститутивната седница. Груевски, како не успеа да обезбеди мнозинство за формирање влада од ВМРО-ДПМНЕ по изборите во декември, во неколку наврати досега се повика на народот како единствен кој може да ги земе работите во свои раце и да ја реши кризата. Топ тема на ваша страна побара став о социјалните мрежи, дали ставовите на Груевски се повик за судир народ против народ и дали предупредувањето дека Македонија пред поделба се реалност или политички спин на ВМРО-ДПМНЕ. Сашо Мержановски на прашањето ни одговори дека изминативе две години станавме обседнати со спинови од некои на кои не им се оди на суд, а кои ветуваат транспарентна и јавна судска постапка. Тие сега гледаат како одизлечат гола кожа од сев ова, подценувајќи ја работата на СЈО и мислам дека не очекуваа дека ќе има ваков распад на настаните. Мержановски очекува Македонија за скоро време повторно да биде нормален аспирант за Европската унија, како што беше пред 12 години, а работите да се дојдат на свое место. Бојар Исмани пак смета дека бугарите од ВМРО-ДПМНЕ сакаат поделба, друга опасност не постои, освен спас за криминалците, што не е јасно тука, прашува тој. За Златко Ицковски пак тоа што не им успеа во 2001 со проектите за поделба на територија и размена на население, сега за сега успешно го спроведуваат, најаве патриоти, а одработуваат за поделба, констатира Ицковски. Единствената поделба што ќе се случи е на оние што ги поддржуваат и оние што бараат одговорно за криминалците, е ставот на никнемот илузионист. Додека не баш фин напиша дека Груевски е политички терорист, свесно го тероризира народот со празни политички фрази и хушкања. Според него, врхушката на ДПМНЕ прво ја подели земјата и народот по сите основи, а сега наводно е загрижена за незината унитарност. Лицемерие, заклучува тој.
Твитерджијата Фински исто така констатира дека од дрвата не ја гледаме шумата и отинени е крива меѓународната заедница со што тој даде коментар на уште едно прашање на топ тема на ваша страна. Прашањето е дали Македонија е реално непланирано вонбрачно дете за меѓународната заедница, како што изјави Груевски вчера, при што тој рече дека работа е на народот сега тоа да го спречи да им каже на сите меѓународни стратези дека тука живеат национално свесни луѓе. Фитерджијата Панчо Вила смета дека Македонија е непланирано вонбрачно дете, аргументирајќи го тоа со ставот дека ако се погледне на нас за 25 години, сите потези на меѓународната заедница никогаш не биле на страна на Македонија. Ставовите на поранешниот премиер за евентуална поделма на Македонија се насочени пред секон заплашување на македонците и предизвикување на интеретнички конфликт. Е ставот на Вуко Мелов на нашето прашање. Според Мелов, ситуацијата на целосен хаос во државата ќе треба да го носи Груевски повторно на зелената маса во некое ново пржино од каде што тој и целото раководство на таа партија треба да се спасуваат. Повиците на Груевски за спас на Македонија коинцидираат со појавувањето и протестите на иницијативата за заедничка Македонија. Партијата го повика народот на помош, но се уште не застанало официјално зад оваа иницијатива. И тоа беа вашите ставови и коментари. Продолжете и натаму да не следите на социјалните мрежи и бидете активни учесници во сите изданија на топ тема на ваша страна. Ви благодарам за вниманието. Останете со телу.